Случајни ли се пожарите што деновиве горат низ регионот, или зад нив стои човечка рака која свесно или несвесно предизвикува штета од огромни размери, прашуваат граѓаните. По краток разговор пред камерите на М-Нет телевизија, тие изразија сомнеж дека огнените стихии не се само последица на природните услови, туку и на човечката неодговорност која ја загрозува целата околина. Штипјани велат дека поради еден несовесен граѓанин се доведува во ризик безбедноста на целото општество. Не ми е јасно да ти кажам, да е случајно, не мислам дека е случајно. Оти сепак па е народот, па е човечки фактор, па бидејќи цигаре во отпушок, тоа треба да биде свесен дека не треба да го фрлаш во. Што да се плашиме, јасно дека е заплашење. Јасно дека е заплашење, тоа треба да се свесниме, во некако не ми стое случајно се. Граѓаните нормално, несвесно. А не е случајно, тоа намерно ви кажам. Народот се вози со коли, место да угаси пепелјарата, цигарата ја фрла преку прозор. Тоа е. Дека сме загрижени, тоа е совест на народот. Анкетираните предупредуваат дека во овие екстремно топли и суви услови, дури еден фрлен пикавец од цигара може да предизвика голем пожар за само неколку минути. А има некој пиротехничар и мора да има. Сам не се пале. Мора некој да го запали. Е, па не е случајно, бе, тоа е се, подметнуваат ги тоа пожарите. Тоа се некои се пиромани. Сам не може да запале пожар. Толку. Па можеме, како да не може. И Сара се пали. Тоа не е од само да се запале. Мора да е од некое запалено нешто. Да го запале некој, па да загоре, да изгоре. Може би да се и граѓаните. Може би. Тоа е опасно по околината, по луѓето, по се. Кажам, пожарот кој што извика и така наречената поранешна штипска млекара, најверојатно е подметнат. Полицијата работи на расчистување, пожарникарите на лице место затекнале сомнително лице за кое што се прилично уверени дека е подметнувач на пожарот. Знаете дека и минатите пожари пред неколку недели имавме сомнежи дека еден од пожарите е подметнат. За жал, постојат луѓе кои што злонамерно подметнуваат пожари, при тоа за да има една појасна слика, многумина граѓани предизвикуваат ненамерно пожари. Тоа не ја намалува нивната вина, но тие немале свесност, немале намера да предизвикат пожар. Земјоделците кои ги палат своите ниви, нивната намера да ја исчистат заостанатата вегетација која што им смета. Сточарите ги палат пасиштата да добијат сочна трева, да ги изгорат трњата кои што растат поради големите дождови. За жал, тие, иако немаат намера да предизвикат пожар, многу често се јавуваат како причинители на пожари, поради што апелирам до нив да ја прекинат оваа традиција, бидејќи штетата е голема и владата работи на откривање на сторителите, казните се навистина високи.